Резервираност и молк од политичките партии по одлуката јавното обвинителство да ги преземе предметите од специјалното. Владиниот коалиционен партнер Дуи е затечен од вчерашната одлука на јавното обвинителство и за нив законитоста на ова одлука е под знак прашалник. Затоа што тоа се носи во услови кога човек е во притвор, кога сам е во оставка и откако е започнат процес на разрешување во собранието на Република Северна Македонија. Гледаме дека институциите всушност се затечени, фелот е затечена, јавноста е затечена со еден ваков развој. За партијата Вели Груби е најбитна одржливоста на било каква одлука или закон и тие треба да ја гарантираат законитоста на процесот и не да бидат прифатливи само за политичките партии кои го преговараат законот, туку и за целата јавност. Со предавањето за кое што законитоста зборував и предходно, на тие случаеви од СЈО во јавното обвинителство, СЈО е беспредметно. Нема веќе предмет, нема за што да застапува пред судовите и сметаме дека ова е нова настаната ситуација за која што всушност може ќе треба да се произнесат повеќе експерти, универзитетски професори, може би уставниот суд, може би административниот суд, може би собранието со автентично толкување, но сепак јас не знам за сличен пример некаде во било која друга земја за ваков тек на настаните. Од СДСМ денеска молк за одлуката за преземање на предметите од СЈО. Од таму денеска не одговараат најавувањата и СМС пораките кои им ги спративме со барања за нивниот став. Од ВМРО ДПМН, иако со обраќање кон јавноста почнало што од 9 изутрина со лиферување на соопштенија за рекет, не одржување на три последователни пресконференции за други теми, не излегува состав за преземање на предметите на СЈО. Единствен став кој можеше да се доби од опозицијската партија е Facebook статусот на генералниот секретар на ВМРО ДПМН Игор Јанушев, во кој тој ги користи ставовите на универзитетските професори, правни експерти Калајджиев и Тупанчевски за случувањето околу СЈО, за да го рефлектира ставот на партијата. Калајджиев изјавува дека на крај излегло дека СЈО служело само за да се урне ВМРО ДПМН и дека намерата на владата е СЈО да згасне. Тупанчевски пак тврди дека ние сме се покажале како незрело општество затоа што многу сме верувале во концептот на СЈО, а тоа ни се вратило како бумеранг. Се покажало дека таквото обвинителство има низа дефекти, не само законот, туку и луѓето кои биле дел од тоа обвинителство не докрај ја завршиле својата мисија како што претходно најавуваа. Епа даде, токму тоа, тоа го зборуваме цело време во изминативе години. Ова се ставовите на ВМРО ДПМН. Од помалите партии со став се огласи Алтернатива на Африм Гаши, од каде директно не го коментираат преземањето на предметите од страна на јавното обвинителство, но искажуваат став дека СЈО треба да се инкорпорира во обвинителството и со тоа да престане да постои како специјално обвинителство. Според нив, сите предмети кои се започнати и за кои се уште има индиции за инкриминираност, треба да продолжат да се процесуираат во новиот одел во рамки на обвинителството задолжено за гонење на организиран криминал и висока корупција. За преземањето на предметите на СЈО од страна на јавното обвинителство, за сега нема реакции од меѓународната заедница.